Јас сум Александра, идеен творец на Митра. Како човек кој долги години работи на различни проекти и е директно инволвиран во реализација на тие, следејќи го и големиот замав на дигитализацијата во светот, дојде идејата да се направи една концептуална, неспецијализирана онлайн продавница со автентичен изглед и сопствен дизајн. А името Митра, по долго размислување, се одлучивме да биде Митра, затоа што има локално и глобално значење. Најголемиот предизвик беше трансформацијата на потрошувачите од едно традиционално купување да почнат да купуваат онлайн и склучувањето на договорите со партнерите, кои на самиот почеток беа 40 партнери, денеска се 70. На почетокот беа 100 брендови, а сега се над 300 бренда. Митра постои неколку месеци пред ковидот и со самиот почеток на целата оваа пандемија се зголеми продажбата на Митра и се зголеми и трансакциите, и самите бројки кажуваат дека приходите се зголемени 250%, а трансакциите се зголемени 200% пред почетокот на пандемијата и до денеска. Луѓето сватија дека од традиционално купување треба да почнат да купуваат онлайн, затоа што луѓето едноставно со сите тие карантини не можеа да искачаат надвор и видоа во Митра пријател кој може да дојде до дома и да им ги донесе потребните производи, а исто така, кога никој не можевме да искачаме од дома, се прославија многу родендени преку Митра со достава на определени подароци. Да бидете решителни, да бидете брзи, да си го гледате да го остварите својот сон, да верувате во себе, да верувате во својата интуиција и да не се плашите од грешките, затоа што грешките се претприемачки.